Гледате што ни се случува во Собрание. Ова е невероватно. Во оваа катастрофална состојба во која се најде Македонија, што имаме катастрофална трагедија, наместо да останат да работат, да помагаат на семејствата на загинатите, на повредените, тие си дадоа две недели платен, замислите, платен одмор. Какви луѓе се тие? Не се вероватно ни луѓе, ни хумани, ни чесни. Тие си гледаат само за себе. Затоа, мој народе на Македонија, ние мора да се бориме и еднаш за секогаш да му ставиме крај на овие луѓе кои што не уништуваат секојдневно и ни уништуваат Македонија. Ние како демократи предлагаме владата, предлагаме Собранието да се распушти, само распушти. Да формираме експертска влада од квалитетни луѓе, од сите политички партии кои што се во Собрание и вонпарламентарни, како што кажав. Чесни граѓани, од чесни здруженија. И само така можеме да одиме напред. Ние мораме, пред да одиме на избори предвремени, парламентарни и, се разбира, локалните избори, да го промениме криминалниот изборен законик.